сме организирани како здружение, Виш Слога Стабилност, не како политичка партија, како националност, 99% тука сме Срби. Меѓутоа, морам да бидам реална, се појавија доста и Македонци кои што исто така го поддржуваат. Сите ја пратиме неговата политика и неговите дејствија и го поддржуваме, гледаме за развојот кој што го направи за Република Србија. И тука сме како еден вид на националност која што и здружение на Срби, да дадеме еден вид на поддршка и почит спрема неговите делувања, а од друга страна, искрено, ако зборам од моја гледна точка и онака од срце, се чувствувам среќно што сме собрани сите ние едномисленици тука на едно место. Кој е организатор на собирот? На собирот организатор е Здружението на Срби Мир, Слога, Стабилност. А ново некое здружение или од подавно? Не е ново, од порано е, више 3 години е здружението. А која е пораката што сакате да ја пратите од овде? Ние порака не праќаме тука во Македонија. Нашата порака е во Србија. Ја праќаме пораката во Република Србија дека го поддржуваме претседателот Александар Вучиќ. Значи, ние праќаме порака тука на наша територија, туку праќаме порака таму. Видовте дека беа присутни и српските медиуми, така да тоа е нашата порака. Кога се најави организацијата на овој народен собир, се даде една друга конотација како мешање во внатрешните работи на Македонија, што како го коментирате тоа? Не, воопшто не е никакво мешање во внатрешните работи, затоа и ви нагласив. Нашата порака не е за тука, не е за внатре во државата. Нашата порака е за она што ние го чувствуваме како наша татковина. Значи, ја сакаме Србија, ја сакаме Македонија, подеднакво ја сакаме и Србија. По националност сме Срби. Меѓутоа, ние живееме, дејствуваме, работиме тука. Тоа значи дека ние можеби во некои сегменти повише ја сакаме Македонија од оние што се Македонци по националност, зашто да не ја сакаме, ние ќе заминевме од тука. Ние ја сакаме и Македонците заминаа, ние еве тука сме. Ја сакаме и Македонија. Немаме апсолутно никакви, како да речам, тие погрешни конотации кои што се извадија од контекст. Не, напротив, шириме љубов, шириме среќа, радост, зашто верувајте ми дека, ако, мислам, и забележавте и самите колку се среќни луѓето, колку се исполнети, значи, можеби више до сега требаше и да си идеме. Меѓутоа, уште сме тука, значи, убаво ни е. Име и презиме? Милена Величковиќ. Damo podršku predsjedniku, bez razlike ko se nalazi, to je predsjednik, predstavnik srpskoga roda, i da damo mu podršku da bude mirno, kao što je i naša želja da bude sve prosperitet Srbije i srpske okoline oko nas, tamo Makedonija, Republika Srpska. I tu smo za to da podržimo našeg predsjednika. Simbolično, ako ćemo da prošetamo do našeg konzulata i tu ćemo malo da se okupimo, da slušamo malo muzike i tako. Pa hvala Bogu što sam Srbin, što sam rođen kao Srbin. U Makedoniji Srbin, pa, dobro je, da kažem, relativno dobro. Ne znam da li ste čuli, pre par meseci bilo je, ja gledam svako veče aktuelnosti na Happy televiziji, bilo je DNK neka analiza između makedonskog i srpskog naroda. 96% se podudaraju DNK naši nalazi. Ja ne bi ništo razdvojio da postoji neka razlika između makedonskog i srpskog naroda. Kako na Zabarnjaku, Kajmakčalanu, Bregalnici, i treba da nastavimo tako. Ujedinjeni i smo jači i stabilniji nego pojedinačno da se dvojimo i da pravimo pravoslavlje, naše pravoslavlje, vidite šta radi fašistički EU. Napada pravoslavlje i uživaju što se bore Ukrajinci, to jest u zagradi Rusi sa Rusima. Bez razlike na ogroman, nenormalan broj žrtava gore. Mi smo tu da podržimo mir, slogu i bratstvo, jedinstvo sa makedonskim narodom, normalno. Nikad nismo imali problema, daće Bog i da nemamo do kraja života.